Во завршна фаза е реконструкцијата на основното општинско училиште Свети Климент Охридски во Делчево, преку која во училиштето ќе бидат заменети сите прозорци и надворешни врати со боја која го задржува автентичниот изглед на училиштето и замена на кровната конструкција со нова термоизолациона на една од училишните згради. Во почетокот на месец јули, училиштето свечено ќе биде предадено во употреба и подготвено за новата учебна година. Основното училиште Свети Климент Охридски оваа година е во инвестициски бум, како што ние сакаме да го кажеме. Се работеше многу во ово училиште, од адаптација на училишен простор, од реконструкција на училиште. Еве, реконструкцијата е при крај, она кој што е по проект од Министерството за образование. Во моментот е сменет кровот на училишната зграда, сменет е голем дел од столаријата на училишната зграда, останува уште многу мал дел за реконструкција, така што до крајот на овој месец се надеваме да завршат сите предвидени активности и на почетокот на другиот месец училиштето биде предадено во употреба, реновирано. Со оваа реконструкција училиштето од наредната учебна година ќе заштеди и на електрична енергија и на нафта за затоплување, истакна директорката Михајловска. Првите заштеди од енергетска ефикасност, која што очекуваме да се случи, е во текот на следната учебна година, кога што ќе го започнеме училиштето со нови прозори, со нова соларија, со нов кров, така што топлината мислам дека ќе останува повеќе во училиштето. Реконструкцијата на основното општинско училиште Свети Климент Охридски во Делчево е дел од проектот реконструкција на 22 основни училишта во државата и за неа Министерството за образование и наука издвои 11,5 милиони денари.